Од петок стартува електронскиот катастар во Делчевското одделение за катастар на недвижности. Електронското катастарско работење нуди низа предности, како на граѓаните, така и на вработените во општинските катастри, истакна раководителот на Агенцијата за катастар во Делчево, Веселинка Витановска. Според неа, со воведувањето на електронскиот катастар ќе се поедностави постапката за вадење документи, а при тоа од страна на надлежните ќе може да се следи и работењето на самите вработени. Со имплементирањето на електронскиот катастар се известуваат граѓаните на Делчево дека во четврток на 21.6. Одделението за катастар нема да издава документи и нема да врши промени, бидејќи електронскиот катастар започнува официјално да стартува во петок на 22.6. Граѓаните ќе можат од петок, значи, да вадат имотен лист по електронски пат. Значи, со имплементирањето на електронскиот катастар, граѓаните од Делчево, кои што имаат имот во Скопје или во која било друга општина во Република Македонија, ќе можат имотниот лист да го вадат во Делчево. Значи, нема да мора да патуваат како што беше досега, туку овде ќе се вршат овие промени и барањето на документите. Исто така, бенефит граѓаните ќе имаат со тоа што при поднесеното барање на шалтерот ќе им се издава документ за прием на документите, во кој ќе стои точната дата и часот, значи кога е поднесено барањето, што значи дека веднаш влегува во процедура и законските рокови ќе мора да бидат спазени. Таму каде веќе електронското катастарско работење е пракса, електронскиот катастарски шалтер веќе го користат солиден број граѓани. Освен за нив, електронскиот шалтер нуди низа погодности во контролата на работењето на катастрите и од страна на управата. Во државата останати се уште неколку градови каде наскоро треба да стапи на сила електронското катастарско работење. Инаку, покрај е-катастарот, годинава во заедничка акција со граѓаните се реализираше и средбата „Отворено со катастарот“, која имаше за цел граѓаните да ги надминат проблемите кои што ги имаат при запишување на недвижниот имот.